Како ја коментирате втората метла која ја најави Заев, а сѐ уште не гледаме никаков ефект од метлата и смената на директори, на високи функционери и слично? Видете, еве, јас ќе ви дадам одговор кој што е поврзан со еден вистински настан што ми се случи. Еден пријател ме прашува: „Добро, Христијан, ти повеќе се разбираш во политика, еве, внатре си, не ми е јасно зошто владиниот врв не беше заедно со вардарци кога ја славеа победата и титулата европски шампиони.“ Одговорот е јасен. Од една страна го имаме вистинскиот Јанус со две лица. Човекот кој што на видео спотови ќе го видите насмеан, како лаже бесрамно и се фали со проектите на претходните владини раководства и вели дека блескаме, а од друга страна се плаши, се срами, се препелка да излезе со десетиците илјади македонски граѓани, да им погледа во очи и да ја слави титулата на европскиот шампион Вардар. Е, тоа е денешната реалност во Македонија. Подвоениот лицемерен карактер на корумпирани и уценети политичари. Од една страна се обидуваат од петни жили да го лажат граѓанинот дека блескаме, нудејќи ја метлата, а од друга страна се плашат во очи да им погледаат на луѓето, затоа што знаат дека луѓето тогаш ќе бидат бескомпромисни.